Неджатија Купи, Абдулати Мадеми, Нурхани Заири, Башки Мамети, Садула Дураку и актуелниот Насер Нуредини. Зелена партија не се станува преку ноќ. Па шесте министри на ДУИ, преку кои повеќе од 10 години партијата го држи ресорот екологија, имаа можност да докажат дали умеат да бидат зелени. Но на некоја посериозна и поголема еколошка акција не се сеќаваат ниту екологистите, ниту пак граѓаните. Не знаат дури ниту име, барем на некој министер, кого го паметат по нешто сработено. Име и презиме моментално може да се сетим, али како ја што видим и што гледам, овде ништо нема. Јас сум бил многу гост во Запад, тоа мало друг се сработа од друг се. Овде само е корупција, ништо друго. Лажање, преваре, тоа е. Корупција, касирање, што ти ја знаете кажувате. Овде ништо не, овде не се работи, се краде. Дали знаете во последно време некој еколошки проект, нешто направено за здрава животна средина? Многу ни недостасува такво нешто. Ја такво нешто не сум ни приметила, ви кажам овдека. Нема, просто нема деца да кај да ги носимо. Се кој министер беше за екологија, ништо нема направено за град Тетово. Тоа ви гарантирам. Бидејќи се гледа самото по себе, што имаме позади, тоа е страшна работа. Шесте министри на ДУИ не можат да се пофалат со некакви еколошки успеси, велат упатените. Напротив, токму изминативе години земјава покажа дека здравата и чиста животна средина е невозможна мисија. Екологистите се сомневаат дека кон зеленото не ги влече желбата за здрава средина, туку милионските суми најавени од европските фондови. Ако ги повлекува зелената боја на доларите на Европскиот зелен фонд, тоа е друга работа, пошто со Европскиот зелен договор се очекува голема сума, неколку милиарди долари да се споделат во земјите на Западниот Балкан. Тогаш тоа е друга работа, ако се тука за парите како и секогаш. Веќе со денови не стивнуваат реакциите за ребрендирањето на ДУИ во Зелена партија, идеја која повеќе наидува на подсмев во јавноста, отколку на поздравување. Најверојатно, поради сликата од градовите кои ги води токму ДУИ, а се едни од најзагадените.